Со целовечерен концерт на ансамблот Танец, Домот на култура Јане Сандански од Пехчево ја одбележа 70 годишнината од своето постоење. Со настапите на истоименото културно-уметничко друштво кое пред 7 децении правно го наследи Домот на културата, започнаа првите културни избеднувања во малото Пехчево. Постарите со гордост се сеќаваат на почетоците. Од почетоко, некаде од 50-тите години, прво постоеше трубачки оркестр, па мандулински оркестр, па почна да се формира и драмсик секции, така да тоа е културен живот во Пешчево е малку поододавна. Сум еден од основачите на културно-уметничкото друштво Јане Сандански од Пешчево. Имаме учествувано на републички надпреварувања во Кочани, во Битола, во Кавадарци. Вечер вас ме посебно горди што славиме 70 годишна од формирањето на Кут Јане Сандански Пешчево. Домот на културата е правен наследник на Кут Јане Сандански Пешчево, а јас како директор сум посебен горд што во мојот мандат го ставиме тој јубилеј. Највозрастниот член на културно-уметничкото друштво е Јелица Јовевска, која водена од желбата за достојно презентирање на овдешниот фолклор, од неодамна им се приклучи на помладите играорци од Пехчево. По возраст сум најстариот член на играорната група при Домот на културата Јане Сандански од Пехчево. Членувам веќе 6 години и големо задоволство ми представува да членувам со еден подмладок, така да кажам, бидејќи тие се едни прекрасни деца со кои што ете може да се научи многу од нив. Јас членувам веќе 2 години во ова играорна група, така наречена културно-уметничко друштво. Од љубов спрема етното, сакаме да го промовираме нашиот град Пехчево. Во многу погледи, еве, веќе гостуваме на многу фестивали и надпревари и освојаме повеќе први места. Јубилејот беше збогатен со настап на еден од најреномираните представници на македонскиот фолклор ширум светот, ансамблот Танец. Сите настапи ни се драги, ама некако посебно кога доаѓаме на кај тој крај ми е посебно драго некако. Негува се традицијата. По малешевски начин. Вакви прослави сакаме. Добро е тоа која има разоноди едно. Настанот беше подржан од Општина Пехчево, која сакајќи да обезбеди современи услови за работа на Домот на културата, пред истекот на мандатот на сегашниот градоначалник започна проект за негова реконструкција. Па еве веќе 70 години како постои културно-уметничкото друштво и Домот на културата во Пехчево. Институција која што ја гаи културата во Пехчево ја поддржува веќе 70 години. Чест и задоволство ни е и може да се гордееме со тоа, пошто тоа е една одлика за град. И сум многу доволен че присуствам на този концерт, защото... Многу сум задоволен зашто присуствувам на концерт на ансамблот Танец за прв пат. И особено ми е драго што фолклорот во Бугарија и Македонија е сличен. Тоа е нешто што сите нас не сврзува. Инаку целовечерниот концерт во Пехчево е одлична најава за она што ќе се случува на лето, период кога традиционално во Пехчево се одржува фестивалот на дувачки оркестри.